Госпоѓа Шахпаска, вие доаѓате од областа и секторот на здравството, така? Е, сега вака ви кажам, госпоѓа Шахпаска. Тука во овој план за живот во Македонија, што стана план за живот во Германија, Австрија и Канада, со овој егзодус што го имаме, на страна 253 велите дека во првите две години на власта на СДСМ и на премиерот Зоран Заев, цитирам, страна 253, вели: „Ќе изградиме современ и функционален клинички центар во Скопје, кој што и така натаму, и така натаму.“ Абер нема шајка да ставите. Исто така, на истата страна вели: „Ќе започнеме со изградба на клинички центар во вашата родна Битола.“ Абер нема за клинички центар во Битола. Госпоѓо Шахпаска, така вели клинички центар, 253, вашата програма, од вас потпишана. Госпоѓо Шахпаска, една шајка немате заковано, една бандера немате направено. Се било Благодарам. Ова не било. Благодарам, Ѓорчев.